Женскиот фудбалски клуб Кочани стана шампион во Втората женска фудбалска лига и со тоа обезбеди влез во Првата лига за следната сезона. Откако во рамки на последното 14-то коло со голот на искусната Катерина Милевска, екипата на Кочани со минимални 0-1 славеше над Вардар, кој заврши втор и одново ќе игра бараж за можен влез во Првата женска фудбалска лига за следната сезона. Кочани се враќа во елитата, а тоа значи дека на истокот ќе има прволигашко дерби меѓу Кочани и Каменица САСА следната сезона. Кочани беше единствениот непоразен тим со учинок од 13 победи и само едно реми и 40 бодови на своето конто. Вардар е втор со 34 бодови, со што Вардар ќе се подготвуваат за баражот кој известно е дека ќе го играат со прволигашот Речица. Екипата на Билјанен Извори сезоната ја заврши на третото место со 31 освоен бод, а пак Порече од Македонски Брод на четвртото место со 19 бодови. Плочковица од Радовиш сезоната ја заврши на петото место со освоени 17 бодови, додека пак Победа од Воландово на шестата позиција со седум бодови. Дебитантот Слободен од Скопје сезоната ја заврши на претпоследното седмо место со шест бодови, а на дното заврши Велешки Борец како осмопласиран со четири бодови на своето конто.